Денеска е второт трите дена предвидени за штрајк на матичните лекари во земјава. Неколку ординации од Струмица со кои контактираше екипата на Канал Вис потврдуваат дека не примаат пациенти и не издаваат рецепти освен за итни случаи. Но министерот за здравство со оценка дека протестот не го поддржува мнозинството матични лекари. Според него протестираат само 25% од ординациите. Јас и во минатиот период повикав на разбирање и на заедничка соработка, затоа што пациентите не треба да бидат жртва на одредени политики кои што каснат. Очигледно ние како министерство не успеавме да убедиме само еден мал дел. Тоа се 25% од матичните лекари. Слободно проверете две здруженија од трите поголеми здруженија на матичните лекари не се дел од овој штрајк и не се вклучија во изразување на таков вид на бојкот на работа. Според Сали не станува збор за протест, туку за штрајк со тридневно изразување револт кон политиките на Министерството за здравство. Протестот на Сдруженијето на приватни лекари започна вчера, а ќе трае и утре. Тие одлучија преку мирен протест да побараат зголемување на капитацискиот бод, електронско здравство, бришење на дестимулативната скала, зголемување на буџетите за специјалисти и лаборатории и за рурални амбуланти, како и да не се затвораат ординации на лекари кои сакаат да продолжат да работат после 64 години.